Има еден град со вулканска душа, кој грми со песни од јуначки грла и лавовски срца. Раскрсница на времиња, тромеѓе на убавини, од секогаш урбан, плоден и сончев, град на чиј прв припек се царевите кули, оние кој ги издаде шепотот на легендарната струма, убавицата која заедно со истоимената река му го остави до денес името Струмица. Оваа приказна е искрена и сочна, какви што се и струмичките плодови, а ја раскажуваат прстите кои везат по трубата, прстите на Исеин, брзи како Джамбо Джет, прекарот кој ден денеска го носи кралот на ромската музика, Джамбо Акушев. Оваа приказна е сплет, мелодија за градот, со акорди од животниот пат на виртуозот, чиј подиум секогаш е вулкан, а музиката лава. Браво, Джамбо. Браво. Не знаем од која страна да тргнеме. Драго ми е што те гледам. Исто и на мене, добро дојдовте. Па, добро те најдовме, ама може да ти речам јас тебе, ти добро дојде бидејќи сум овде пред тебе. Добро за кафе. Ама не каснеш, јас сум порано дојдена. Јас веќе си нарачав кафенце ти? Ако и јас исто кафенце ќе се нарачам. Да го почнеме денот со кафе, да се освестиме. Па така, за добро утро. Кажи ми, како спиеше? Па, добро. Добро, супер. Знам дека навечер, нели, работиш, меѓутоа малку подоцна ќе зборуваме за тоа што работиш навечер, затоа и те прашав како спиеше. Можеби да ти речам дали спиеше доволно, можеби подобро така ќе беше. Па јас секогаш спијам 2-3 сата, ми е доволно. Кажи ми, бидејќи нели еве почнуваме со кафе, па ќе имаме и некој краток поедок, како обично ти почнува утрото, денот? Па еве, станувам саба, доаѓам, си пиеме му кафе и после поплан нешто ќе како доручок и доручкувам во 1 часот и така. Значи така ја одржуваш ти линијата? Да. Со малку јадење? Со малку јадем не, баш малку. Кажи ми, јас во Струмица сум имала прилика да доаѓам, меѓутоа нели сум немала прилика да се шетам со некој струмичанец. Имаш ли идеја каде ќе ме носиш и како ќе ми го представиш градот? Како не, наш градче на убави местини, и прошетаме низ центар, низ улиците, кај што шетаме ние. Ајде, едва ја чекам да видам каде шеташ, а и каде можеби како мал си направил некоја белја, затоа што знам дека си бил малку неумен и понекогаш татко ти знаел да те скара. Па ќе ви кажам, после улицата таму кај што е пиевме малку и така. Едва ја чекам да слушнам. Едва ја чекам. Значи, ајде да го спиеме кафенцето, да појадуваме, да имаме енергија. Денеска малку до душа нели ќе ти го сменам ритуалот и одиме на прошетка. Договор. Джамбо, кафе пиевме, јадевме. Супер. Сега рече малку ќе ме шеташ. Да. Од каде почнуваме? Ова е некој парк предпоставувам? Да, ова е во Струмица паркот. Многу убаво летно време, уште поубаво е. Така си шетаме тука со колегите, излеваме. Еве во овој ресторант си пиеме кафе, си јадиме. И после килограмите да намалиме малку си пешачиме така. Правиме кругче. Кажи ми, тука ли како деца си игравте или можеби некоја друга локација ти беше така омилена за игри? Не е баш тука, ние како мали бевме горе, имавме мало таму, во малото заедно со децата таму си играв. Пошто ово беше ни малку подалеку, не ни пуштаа родителите подалеку, вика, ајде на поблиску да играат, во малото си играаме. Какво дете беше Джамбо? Татко вика малку сум бил проблематичен, ама. Да? Генерално послушен, така? Колку можеше? Така кажам. Колку можеше? Од тука каде не води патов сега? На кај плоштадот или? На кај плоштадот оди, од плоштадот понатаму малку ќе одме кај легендата што има спомени Гоца Новов. Па тоа ми беше прашањето дали ќе ме носиш таму, затоа што знам дека нели вашите зборувам вашите нели на оркестарот и она што се случуваше за кое што ќе зборуваме, се поврзани во голем дел и со Гоце. Како не? И сега најголем дел се е со него. Така, а без труба ли ќе одиме таму? Не, Каде е трубата? Трубата е тука. Спремна е? Спремна е. Не Без може, труба значи. не ми личи мене. Па затоа да, добро е, јас си помислив за момент дека нешто си заборавила, ама нема Не. со Джамбо, нема заборавање.
Ете кога веќе го споменавме, нели, Гоцар Наудов, Да. Тоа е, нели, еден великан, едно име кое што за кое што сите зборуваат со почит. Вашето семејство особено е поврзано со неговото име, бидејќи, нели, оркестарот пред да го преземеш ти, всушност можеби својата не слава, меѓутоа популарност во јавноста ја достигна токму после изедбата на Ајда беше стрела песнава, така, ако не сум грешка? Да, така. Значи, они со оркестарот Агушеви почна многу оддамна, уште јас бев многу мал, со чичко ми, со татко ми почна направија многу голем бум во Македонија, со Ајде беше стрела песната, мислам дека он е како е Горан Бреговиќ во светот, он е така во Македонија, така прв почна со Блех оркестар да направи такви песни кои што ќе ги паметат и ден до денеска се свират на секоја слава. Да, нема прослава без тие некои, нели, номери. Да. До 2004-та, нели, беше што беше, од 2004-та, така? Да. Почна сосема нова приказна. Тебе, твојот татко ти го подари оркестарот. Така. И ти стана, нели, шеф, освен на момците, шеф на брат ти, шеф на татко ти. Како се снаоѓаш? Ја оправдали довербата или допрва треба да ја оправдуваш? Шеф на татко ми не можеш да бидеш, бидејќи е родител, знаа сепак имам респект, последно збор, па он кажува, ама како водич на оркестарот за се грижам за музика, за стајлингот, еве за некои настапи ми се јавуваат, се договарам. Тоа виде дека татко ми можам веќе сам да почнам да соработувам со сите или со оркестарот и вика води. Терај си. Да. Значи добар си. Уште не ми кажал дека сум одличен, само добар си ми вика. Така? Да. А кажи ми ти како се чувствуваш? Го постигнали сето она за кое што можеби, нели, сонуваше и се подготвуваше или допрва патот треба да се оди? Како викат во Америка, степ бај степ си доаѓа своето. Јас мислам дека што имав тие соништа полека се остваруваат, ама патот е, значи, долг. И ако мислиш дека си постигнал, и тогаш ништо нема да направиш. Само ќе мислиш за понатаму, да работиш, да постигнеш најгорниот што е, ама тоа сепак со Господ напред и со среќата. Толку си скромен, а признат си во светски рамки, буквално ти се поклонуваат иако си, нели, многу млад. Нели ти доаѓа така некогаш малку да си ги кренеш акциите и да престанеш да правиш муабет со сите? Не. Тоа, ако мислиш, ти кажав, ако мислиш малку така да се качиш с облаците таму, да мислиш дека сум јас, и тога си, знаеш, тога си најдоле. Значи, треба да бидеш најнормален и да си најголема звезда, туку звездите се горе, ние сме тука доле. И јас мислам дека треба најнормално да се испонашаш. Така имам школа од татко ми, што и да бидеш, значи испонашаш се како човек. Струмица е самата грозд од убавини, а најубавиот грозд од гроздот е компанијата која зрее традиција од 7 децении и ги чува вековните состојки на струмичката мастика, нашето национално наследство. Секако и останатите производи заслужуваат висок ранг во ризницата што ја дава прекрасниот тероар во северниот дел на градот, чии лозија ги обдариле со особеност сортните вина на компанијата Грозд, истовремено царица и на освежителните пијалоци. Вкусот, зрелоста, нијансите, сладкотијата и финиот шмек во последната нота од голтката се привилегија, гордост и украс на овој регион. Струмичката мастика е вековен илјач, грејдуша и избор на најпрефинетите сладокусци. Нејзината оригиналност лежи во производството од винскиот дестилат на избрани сорти, збогатен со арома на анасон и багремов мед. Еден познат струмички еликсир на младоста и свежината е незаменливата струмка, нагалена од струмица, со впечатлива арома на крушка, верна на секоја пригода. Вината на Грозд имаат посебна приказна за вкусот, потеклото и карактерот, скриени за името на брендот.
Абер од сортата вранец, вид на автохтоно црно винско грозје, е атрибут на виорот на истоимениот црн пастув, кој асоцира на сила и моќ. А тајс е мистично вино од сортите Хамбург и Мускат, рујно, релаксирачко и екстравагантно, каква што била миленичката на Александар Велики, една од највлијателните жени во дотогаш познатиот свет. Како должност и перспектива кон оваа долга традиција, врз која се гради иднината на регионот, Гроз Струмица изгради нова фабрика по светски стандарди и со врвна технологија за производство на безалкохолни пијалоци. Оваа општествено одговорна и самосвесна компанија има амбиција да ја заштити животната средина преку ефикасен систем на контрола на отпадните води, емисија на прашина, бучава и отпадни гасови. Ако некогаш се прашувате како изгледа индустријата во светот, повелете во срцето на Струмица, онаму каде што се точат најдобрите вкусови. Што им викаш ти на твоите деца, дека треба да учат школа? Да, школата е значи многу ти си битно. сега строг родител. Значи учат, мора да учат, значи бидејќи на треба школата, ако сакат нешто да постигнат, мора да имат школа. И добро е, и малиот Мерт и керката ќе учат. Кој деление са? Мерт е прводелен. Така, а добро, девојчето уште Да. не, а третото е малечко. Да. Кога доаѓаш, нели, бидејќи често е да ја случиме сега оваа, нели, фаза со пандемијава кога се е сведено на минимум, во претходниот период, нели, почесто си некаде надвор, отколку во Струмица. Меѓутоа кога доаѓаш овде, како ти изгледа еден ден? Онака кога, нели, си џамбо, Да. џамбо, така, кога си сакаш да се видиш со пријатели или не знам, што правиш? Кога буквално немаш никакви обврски, како се релаксираш, како се опушташ? Па, мене ми е убаво кога се доаѓам малку да видам со фамилијата, со децата, така, и веќе тен кога малку ќе ми се издосади, се јавувам на колегите, ајде ќе излевам на кафе, па така, ќе се шетаме малку, ќе си правиме обед, и така, ни поминува денот, и па се вратиш дома и така. Живееш во Струмица, Да. сите знаеме дека повеќето од работите, случувањата се сконцентрирани во Скопје. Да. Знам дека често доаѓаш. Ти размислувал ли некогаш можеби да го смениш градот на живење или од Струмица не бегаш? Некогаш кога бев пред да се оженам, кога имав работа таму, кога соработував со колегите од Скопје или со пејачки, мислев да останам таму, пошто е голем град и многу е гужба, убаво е Скопје, многу ми се свиѓа мене, јас сум стално таму, соработувам со сите. Ама Струмица некако ми е, знаеш, се е тука, у околината се е блиско. Како беше на мале, дома си е дома. Мале, дома си е дома. Мораш да ме научиш да струбички му. Majski den pod kulitena Strumica odedem do eden do drug sedeja dvajica vljubeni. Odedem do eden do drug sedeja dvajica vljubeni. Денешниот град е распослан по Струмичкото поле, чиј најстар дел се згуснува по падините на планината Еленица, на која се наоѓа средновековната тврдина Цареви кули. Струмица поубавина е пандан на убавицата Струма, онаа која според легендата за љубов ја предаде тајната на византиците за неосвојивото кале. А тајната, велат, била во обратно свртените подковици, со кои коњаниците ги совладале стрмнините до тврдината, која геостратешки била идеално поставена за да го чува градот од сите три страни.
а имало и што да се чува, бидејќи овде расте и зрее речиси се, па и најубавите девојки. Велелепна и циркуларна, оваа исклучително важна балканска крстосница на значајни антички патишта, освен за род, станала плодна почва за Христовата вера, прераснувајќи во верски и религиозен центар. Поднебието, средоземно-континенталната клима и географската определба. Згора на тоа, геотермалните води и разбликаната беласица, полна со водопади и реки, како и вредните раце на струмичани, и ги даваат сите услови за да стане златна почва во која успеваат и палми. Ти јас те прашувам за детството, ама ја спомнуваме трубата, музиката, тоа е нормално неизбежна тема од твојот живот. Па така поминав и детството со трубата, со музиката. Джамбо е трубата. Джамбо така е трубата. Дел од моето тело. Тешко ли беше да се достигне ова ниво? Колку, да речеме, ти требаше вежбање, откажување, можеби не играње надвор со другарчињата, за да стигнеш до она што си денес? Тешко е. Мора труд вложување на секој инструмент или на секоја работа. Например, јас немав толку шанса да играм со другарите, излегов само сат, 2 сата и после само со трубата, пошто стварно сакав музиката. И татко ми викаше, ме оставаше и слободна, ако сакаш излези, доаѓа, имав роднини, еви мали деца со нив заедно, и јас како мал излеговме, игравме фудбал, шетавме, ама повеќето си поминав времето со инструментот. Се исплатеше, така? Па, мило ми е што така поминав Так. со инструментот. Не мислам се исплатеше во финансиска смисла, туку чисто заради сатисфакција да го постигнеш нивото на кое што си денес, да ти симнуваат буквално капа, и критиката, светската критика и големи музички имиња. Па нормално тоа. Ако не вложиш труд и нема никој Така. да ти каже ја джамбо или оркестарот Агушеви, тоа е. Мора секој пат е музиката во прв план, па ако го имаш тоа, ќе имаш и респект. Спомена кога ќе дојде роднини или пријатели со деца, ти мораше, сакаше повеќе да свириш отколку да си играш. Како изгледа некои ваши семејни собиранки, затоа што сите сте вие музичари? Да. Тоа, некоја собиранка веројатно се претвореше во голема забава, претпоставувам, сите свирите, пеете. Јас како мал живеевме ние во едно дворче со цела фамилија, бевме во исто место. И на пример тука живееше чичко ми, тука живееше на пример другото чичко што ми беше, они се 5 браќа. И 3 браќа живееше на едно место. Так. И кога почнавме ние да вежбаме, на пример, јас се излегов на дворче, си пробам со трубата и гледам овој другиот борчет, пошто имам и од чичковците, знаеш, братучеди таму, но? Сите свирите, нема некој што не свири? И јас свирам со трубата, он доаѓа со кларинетот, овој доаѓа со саксифонот, овој доаѓа со тарабука, некој. Ви оркестар во двор? И почнуваме да свиреме, да чинуваме таму забава, ајде. Јас како мал што посетам тие времиња ми беше многу убаво и многу интересно, пошто си поминавме така на како спонтано да направиш како свадба да биде, знаеш, да се собере цела фамилија па да играат, да јадат, да пијат, да чинуваат. Така си поминавме. Многу убаво споминав. Значи кај вас да му е на човек мерак на гости да ви дојде таму во дворче? Па и ни дојде гости од Италија, кога работевме
со оркестарот, татко ми беше во Италија и кога ни дојде, кога ни видеа така, дури и направија документарен филм како сме ние, значи семено, како се развеле сме, како се собереме и како од маленки почнуваме со музика. И предпоставам дека има некој, нели сите свирите, има ли некој што пее барем да биде потполна атмосферата? Да пее, не Или пееме сите ние, подпевнуваат? Еми, Или што ќе ти пеење на такво свирење, не ти треба пеење? па некој пат ти треба, ама не, еве, пееше, например, татко ми многу убав глас има. Татко ми пее, например, имав една братучетка што пееше и она, ама страмежлива беше. И накара, ајде пеи малку и она, знаеш, страмежлива и малку ќе пееше и пак ќе бегаше внатре. Абе, вие сте требале да ја подкупите со добар бакшиш. Ни дава, ни дава. Имаше. Чичковците, бабата, значи, сите ни дава. Се сеќаваш ли на првите заработени пари? Да. Да. Не земав многу, ама многу се радував. И на што ги потроши? Нема да ми кажеш на флипери само. Не. Како кажуват вие, тие мали топчиња што играш... Џамли? Џамли. А вие како ги викате тука? Не, топчик. Па ние џамли. Џамли, така. Ние џамли ги викаме. На џамли ги потроши. Да. И колку џамли купиве џамли? Многу цело кесе толку се. Значи главен Да, беше. играевме морц, така вика, нас, знаеш? Знам се сеќавам, ама не сум Така играла. со децата играевме со колегите и игравме. Јас имав најмногу тогаш кога свирев, си земав и на сите им деля по 5, по 6, по 10 на кој и да играме само. Само да има забава. Да. Која ти беше омилена игра? Ете, кога ќе најдеше време, нели, да си поиграш со децата, која ти беше омилена игра? Па тоа ти викам со тие чамни, што со викате џамли, вие со да. топчик. Играевме така и татко ми се пискаше пошто тука себе на раците извален, знаеш. Да, тебе треба да ти Да. бидат рацете. Зашто вака гледи како изгледаш, на пример, ќе одеш на свирење ќе викат гледи што како ти е викат. Пази се малку. А на мене ми беше најомилената игра, ние седавме со колеке имаше направено на песок дупка се правиш како. Да, многу интересна игра ми беше. Како мало игравме тоа. Значи мораше да ја жртвуваш омилената игра за доброто на трубата. После тоа веќе почнавме само со трубата. Гранд Пек – грандиозно добар и неповторлив вкус на вашата трпеза. Смрзната, домашна вртена паница од Гранд Пек. Во два вкуса – одбери, сирење или спанак, одмрзни печи и наврати се кон традицијата. Нови семени спомени со Гранд Пек. Здраво! Ко готвам стално имам некоја дилема. Риба или месо, ребро или кубаса, а најтешки би се јајцата. Омлет или хемендекс, на око или кајгана, абе цело време или. Едино, немам дилема, масло или зејтин. Користам само бисер. Отионе и масло и зејтин. Пренесени од древните цивилизации, директно на вашата трпеза. За подобар вкус на јадењето. Зачини од Макс Струмица. Во Мипром секоја врата и прозорец има своја историја и свој живот. Уште од давнина па до денес, дрвото поради своите изворедни карактеристики на топлотна и звучна изолација е најпосакуваниот материјал за оплеменување на вашиот дом. По компанијата се работи професионално и квалитетно, со најсовремена технологија која се користи во сите фази од производството. Денес, компанијата може да се пофали со импозантен асортиман на секаков вид на врати и прозорци, кои што секојдневно си го наоѓаат своето место во вашите домови и јавни објекти. Поделете го со нас ведриот поглед на иднината, каде што сите врати и прозорци ќе станат дел од вашата желба за топол и хармоничен дом. Производство на дрвени врати и масивна столарија. Мипром Струмица. Со татко ти, нели, се уште настапувате колку што, нели, дозволуваат Да. условите и можностите. Е сега рече дека, нели, татко е татко, мораш да го слушаш. Меѓутоа, што ти кажува денес тој?
Нели ако бил на времето строг така, ако Да, те да. терал да вежбаш, сега што ти вика? Сега ми вика, кога ми разбереш, вика грешка, кога ти писка, кога се нервираше, вика. Ми викаше, тате, јас имав некој преки со татко ми, така да кажем, не се управо таму, мама, ама сега, вика, дојде, вика, на моето. Татко е во право. Во право е, секој пат татко ми е управо. Што ви кажам? Сега да испратиме една порака, слушате го татко ви. Гледаш како Джамбо си го слушаше татко му? Јас. Добре, ти имаше, мислам, освен нели татко ти тука е и чичко ти кој што е многу важен, нели многу важна фигура во твојот живот, кога е музиката во прашање. Од сето тоа е многу важен дел од мојот живот и од мојата кариера. Значи јас почнав со него и со татко ми, он многу ме учеше доста ми покажа со трубата и некои што знаат ми викат дека свирам стилот на него, разбираш ли ме, и после се оградив некој мој стил. Осем, ама почетот ми почнаа со неговиот стил. Да, затоа и те прашав, носиш товар, меѓутоа не во негативна смисла, меѓутоа носиш товар на нели на врвни музичари и колку беше тешко да изградиш свој сопствен стил и повторно да нели да станеш доминантен, да речам, во тоа. Па пак ја спомнам татко ми кажа нешто, вика ако сакаш да бидеш успешен и да те познават со свој стил, ти можеш да почнеш со чичко ти, ама чичко ти веќе го направи тоа. Значи, ќе кажат како да си имитација, разбираш ли? А на мене ми беше мило, пошто многу сакав кога ми кажа како чичко ти кочо свиреш, на мене ми беше гордо, знаеш како? Ама после го сватив тоа друго. Значи, татко ми вика, мора да се оградиш и да измислиш некој нов стил, за која ќе слушат, ова е Джамо, да кажете, разбираш? И затоа јас почнав да мешам, пошто тогашно време кога свира, они не можеше да вметнат во нашата музика блуз, джез, например, реге или фижн нешто да свират. Тогаш само стрикно се свира, знаа за Веселби, Орачо, Чеци тие. И ние после направив некој интересен микс што метнев на нашата музика и джез, и блуз, и фижн, и реге, направивме интересна комбинација. И затоа кога јас на пример свирам сега малку джез, малку балка, и имам некои други онај штимови што свирам со трубата и викат дека е Джамо. И така ме познават сега сите кога свирам јас, може да препознаат кој свира. Така, имаш твој личен печат. Да. Кога задоволството е зачинето, тогаш мастрафот го достигнал врвот на вкусот. А тој во оваа крцкава струмичка приказна е освоен со макс квалитетот кој се формира уште на почетокот со изборот на најдобрите суровини. Струмица колку што е екзотична и културно раскошна, толку е богата со природни, но и со создадени вкусови, од кои најдобрите со децении ни ги дава компанијата Макс, регионален лидер на прехранбени производи. Нејзиниот развој од 1990 година до денес се должи на визијата која постојано тежне кон прогрес, висок квалитет и поголем пласман на домашниот и странскиот пазар. Сиот тој процес е заокружен со интензивна модернизација на производството, со најнови технологии и иновации, со кој Макс е цврсто ориентиран кон иднината во која младите и експертите можат да го препознаат својот втор дом за работа и кариера. Нема некој кој не уживал во вкусовите кои се присутни на сечија трпеза, од закуските со спектарот од супи, кулинарските прилози од гарнири до семиња, конзервансите за красатка и свежа зимница, апетисаните за гурманите на гастрономската предигра, сладкарските мирудии во аромите на тортите и колачите и најдобрите пријатели за филм, дружба, прослави, родендени пакетчиња, крцкавите снексови кои се детска радост и задоволство за најмладите, но и за возрастните. На крајот, во зачинетото задоволство, доаѓаат зачините, последната магија на она што вкусот го прави препознатлив и уникатен. Оваа макси екстаза од вкуснотии е долгогодишна амбиција да се создаде сертифициран бренд со светски стандард, кој е посакуван и избран во светот на најдобрите.
Каде ме носиш сега? Па уште малку се доближуваме кај Гоце Арнаудов, легендата на споменик. Таму сме добре. Да, уште малку па ќе стигнеме. Јас како изгубен германец, никај ме носиш, ти само си одам по тебе. Еве, јас сум тука. Не, Затоа добар јас сум домаќин си, нема збор, добар домаќин си. Одличен, не добар, одличен. Фала, благодарам. Ете, ајде, нели, бидејќи тука така го почнавме, нели, разговорот со Гоце, со почетоците на оркестарот. Кажи ми, која ти е омилена македонска песна која што сакаш да си ја свириш на настави без разлика дали си овде или некаде во странство? И песна на која што можеби најдобро реагира публиката. Има ли таква некоја? Па често пати јас свирам маестро Владко Стефановски, Шутка и Топана. Песната многу ми е омилена и ние го направивме некој интересен аранжман. И кога го свираме, баш е така поемоционално и сакат луѓето такво нешто да слушаат на публиката. И таа ми е омилена песна, значи свирам стално. А од Гоце Арнаудов, например, нема настапи кои што не свираме стела песна. Не може, не поминува. Не поминува, еве. Значи, почуваш и ајде беше свела песна. Нели, велат за нас, како беше она во Босна не свири, во Србија не пее, во Македонија немој да пееш ни да свириш. Кога ќе отидеш некаде, така те гледаат ли со страхопочит колегите, музичарите? Па почитуваат, знаат, слушнале, значи не само џаму доја, пошто слушнале и како се свири и како се пее во Македонија, и кога на пример одам некаде ме почитуваат, ме респектираат, значи тоа е, значи колегијално со сите. Струмица е град со пророчка карма, видена од очите на најпознатата јасновитка, Вангелија Димитрова, баба Вања, во визиите небаре собрани од одземените светогледи на Самуиловите војници во битката на Беласица. Овде напукна Самуиловата душа по загубата од византискиот император Василий II во планината, чија утроба крие тајни за 1.000.000 години. Овој град ни даде плејада вонвременски таленти во секоја област. Видо е Подгорец Ристо Шишков, живата легенда Васил Рингов, народните херои Благој Јанков Мучето, Герас Цунев, Гоце Арнаудов, сите јунаци на своите времиња. Бидејќи денеска не води мелосот на брзите прсти, ќе ги оставиме да везат во чест на легендата, која ни остави наследство од песни. Џамбо, не случајно нели сме овде. Освен тоа што го нели кажавме за оркестарот, голем дел од твоите почетоци се врзани со Гоце Арнаудов. Мојот прв настап беше со него во тетовски филиграни на 11 години со Гоце Арнаудов. Каков човек беше Гоце? Одличен. Многу добар човек беше. Не знам, јас не бев свесен, пошто бев мал со кој настапувам, знаеш. Кога почнав, кога заврши сето тоа, кога ми дадава на телевизија, одам во школа, џамбо со Гоце беше, знам. И после, со време кога почнав, значи годините да си одат и гледам дека сега сум свирал со најголемата звезда.
Да, тоа ќе речев и јас, нели тој величина. Меѓутоа освен нели што беше, иако за жал нели повеќе не е меѓу нас, кога ќе се каже неговото име, се уште луѓето имаат и музичарите имаат некаква нели почит кон него и сето тоа го кажува со гордост, а можеби и во одредена страна и со некоја доза на страв, бидејќи секој Гоце беше Гоце. Значи јас можам да кажам слободно дека јас ден до денеска се гордеам со него и дека и до одаме прво се спомнува може од Гоце некоја песна. Дали знаете? Викам, ние свиреме со него, сите песни му знаеме и првата песна, ајде, беше Стрела песната, значи без него не помирува ни една весела. Па, Джамбо, може од Гоце нешто? Па, ајде. Джамбо, можеби песнава, бидејќи нема нели пеење, не беше Стрела, ама твојава труба дефинитивно ти не забележа, меѓутоа луѓе сите се запреа да видат што се случува. Оваа песна нели е печат и на кариерата на Гоце, меѓутоа И на Агуше. Да, и на Агуше, Он тоа заедно сакам да. почна со оваа песна, направија Така. бум во Македонија и почна да се да бидат познати и Агушеви и Гоце. И сега размислуваш ли можеби за некоја таква numera, нели веќе ги споменавме дека нели подготуваш нов материјал, дека ќе имаш Да. соработки. Размислуваш ли за некоја песна во можеби овој стил, која што сигурно нема да ја засени ајде да беше Стрела песната, меѓутоа некако да ја продолжи таа традиција да речам. Па да, понатаму мислам да направам нешто, тоа ама ќе видиме понатаму. Сега се концентрираме за новиот албум што треба да не излезе па од странство и затоа трубо работиме на нашиот албум. Реков дека овде нели луѓето кога го слушна звукот на твојата труба сите изреагира, а доаѓајќи наваму ни се случи на 2-3 пати да не запрат да побараат селфи, да те поздрават само. Се чувствуваш ли сега нели зборувавме дека звезди нема овде звезди да се горе на небото, меѓутоа се чувствуваш ли онака убаво да речам кога некој ќе ти приде, нели ќе сака да се фотографира, да те допре, Па нормално, убаво ми е, значи се чувствувам убаво, како не. Значи да дојде да се слика со тебе, тоа е народот да те сака, убаво нешто тоа, значи. Да го живееш, тоа е убаво. Значи славата си носи привилегии. Си носи. Има некаде преку ред влегување или како? Има. Некаде, ама јас кушавам, значи, да си бидам, да викам примерен, да си чекам редот. Супер си, значи ти. Само да не ја сгрешиш, супер си на бензинска. А колата е дизел. Така.
Тешко ли е да се дува во труба? Да, тешко е. И тоа треба да ставиме. Тоа е сериозен проблем. Да, знам дека можеш да си направиш, мислам обично оние нели кои што не знаат па сакаат да пробаат, може да направат проблеми со ушите, колку што сум слушала јас. Па со ушите, со срцето. Така. Мора диафрама да знам да користам. Кажи ми, зошто оставаш постојано трубата вака, а не ја држиш исправена? Така ми е посигурно, значи така може да става, можно и ризично да не кам. Предпоставам ова е некој така нели по Пирамидите трубови се. Аха. Ова колку стан во Скопје, во Струмица каде? Или негде на пола пат? Зависи секаде да може. А добро, ќе се најде по нешто пола-пола.